Со лажни дозволи исекле над 53 кубици дрва во Пробиштипско. Надворешната канцеларија за криминалистички работи Пробиштип поднесе кривична пријава против Љ.М., 63 годишен од Злетово, и Д.И., 49 годишен од селото Калниште, поради постоење основи на сомнение за сторено продолжено кривично дело несовесно работење во службата против Ј.К., 70 годишен, и Д.К., 61 годишен, поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело употреба на исправа со невистината содржина и против Б.М., 55 годишен од Кочани, поради постоење основи на сомнение за сторени продолжени кривични дела поттикнување и помагање. На 4 февруари годинава, трето пријавениот Ј.К. и четврто пријавениот Д.К., поттикнати од петто пријавениот Б.М. во јавното претпријатие Национални шуми, подрачно шумско стопанство Осогово, Кочани, Пробиштип, поднеле барање за сеча на стебла на нивен имот во атерот на селото Лезово, Пробиштипско, и покрај тоа што нивните парцели се ниви и нема таков вид на дрва за сечење. Прво пријавениот по поднесените барања излегол на местото, извршил увид и изготвил записник во кој внел лажни податоци дека постои дрвна маса, стебла на тополи за сеча, иако на парцелата немало какви било видови дрва. Откако бил платен надоместокот за издавање на одобрение за сеча, прво пријавениот изготвил одобрение за сеча на дрвна маса, при што едно воопшто не го доставил на потпис на раководителот, а за да ја покрие бесправноста, усно го известил четврто пријавениот дека неговото барање за сеча е одобрено, кое всушност го изготвил и го одложил во досието на предметот. По ова пето пријавениот организирал сечење тополи на парцела во државна сопственост, додека второ пријавениот во својство на службено лице во јавното претпријатие Национални шуми, Осогово, на 11 февруари изминатата година изготвил приемница за сеча и приемница за дотур без да ја утврди фактичката состојба за исечената дрвна маса и дали истата маса потекнува од значените стебла, издал испратница со кој исечените стебла биле однесени на продажба во фирма во Кавадарци. На ист начин постапил и со барањето на ДК, зашто го фалсификувал потписот на приемницата на четврто пријавениот, а потоа издал и лажна испратница за исто техничко дрво орев, кое всушност претходно со камион, управуван од пето пријавениот БД, бесправно било исечено и одземено во фирма во Охридско. Со вакви дејствија било извршено сечење на вкупно 53 кубни метри дрвна маса, со што била причинета штета на државен буџет во износ од 780.245 денари.